Дигиталната технологија го намалува бројот на читатели и изнамувањето на книги во библиотеките. Ова е најголемиот проблем со кој се соочува библиотекарството во државата, но и во регионот. Намален е можеби бројот, јас не сум толку компетентна тоа да го кажам, затоа што не располагам со таа бројка точно, меѓутоа секако треба и на тоа поле да се работи, да се врати љубовта кон книгата. Има, да не е само за потребите, да речеме, на еве, испити. Само љубовта кон книгата може да ги надмине проблемите во библиотекарството, но сепак, позитивната страна библиотекарите ја гледаат во младите кои се во чекор со новата технологија. Има голем интерес и многу добро баратаат со IT технологијата и истражувањето е на повисоко ниво. Така да сакаме помладата популација да ја изнесеме и надвор од просториите и обработуваме многу теми со дечињата. Меѓу другото, ова беше кажано на денешната меѓународна научна конференција по повод 70 години од формирањето на Библиотекарското здружение во Македонија, за која поддршка добија и од Министерството за култура. Во таа насока, Министерството за култура прави постојани напори со поддршка за подобрување на библиотечната мрежа, унапредување на статусот на библиотекарите и осовременување на библиотечното работење. Многу е важна и соработката помеѓу општините и библиотеките, а тоа го докажува досегашното искуство. Досегашното искуство помеѓу општина Штип и Универзитетската библиотека Гоце Делчев потврдува за секојдневната активна соработка со оваа установа и за проекти кои имале за цел подигање на свеста уште од најмала возраст кај децата, како и допирање до највозрасните членови и читатели кои ја откриле убавината на пишаниот збор. На дводневната меѓународна научна конференција учествуваат 150 библиотекари од Македонија, Србија, Црна Гора, Словенија и Турција, кои ќе презентираат свои научни трудови.